По неуспешниот прв обид да изнајми над 1000 метри квадратни деловен простор што е во нејзина сопственост, Општина Кочани повторно објави оглас за закуп. Се работи за истите простории во објекти во градот, на Пониква и во селата Грдовци и Тркање, што се нудеа пред три месеци. Деловниот простор се нуди поради тоа што е истечен периодот за закуп со досегашните корисници. Изнајмувањето е на период од 10, односно 20 години, во зависност од површината, односно од локацијата каде тој се наоѓа. За Домот на културата во Грдовци од 268 метри квадратни, како и за просторија од 179 квадрати во комплексот Асном, договорот за изнајмување ќе се склучува за наредните 10 години. На истиот период под закуп се нудат и просториите на шаховскиот клуб во трговскиот центар со површина од 56 метри квадратни, како и бараката на Скопско во Усова чешма со површина од 92 метри квадратни. На период од 20 години пак, за издавање под закуп е огласен деловниот простор во комплексот Асном со површина од 158 метри квадратни, како и ресторанот на поранешната земјоделска задруга во Тркање од 193 метри квадратни и објектот на полициската станица на Пониква со површина од 130 квадрати. Според условите во огласот, за овие три простории, идните корисници имаат обврска да достават бизнис план што ќе биде основа за изработка на основен проект, а за кој претходно согласност треба да даде Општина Кочани. Изнајмувањето на просториите е со јавно наддавање, а почетната цена се движи од 60, односно 1500, 3000, 6000 до 13.000 денари во зависност од локацијата. Право на учество имаат домашни и странски правни и физички лица, кои ќе уплатат паричен депозит во висина од 10% од годишната закупнина. Пријавувањето за учество на огласот е до 21 ноември, а јавното наддавање ќе се одржи четири дена подоцна.